Проектот „Вода за живот“, реализиран во општините на Брегалничкиот регион, покажа колку општините од регионот посветуваат внимание на екологијата и на здравата вода за пиење. Во анализите направени во оваа акција беа анализирани водите од повеќе извори, од кои се снабдуваат жителите во помалите и поголемите населени места од регионот. Жителите на општина Зарновци моментно пијат најздрава вода, која се обезбедува од изворите во планината Плачковица. Да, токму овој факт беше потврден преку анализата на два примероци кои што ние ги, како претставници од општината, ги однесовме и заедно со стручен тим таму што беше организиран на настанот, беа анализирани и се потврди дека навистина пиеме здрава и квалитетна вода за пиење. Зарновци се снабдува со вода од системот кој што го имаме, инаку водата е од река Зарновка. На неодамна завршениот конкурс за најдобра фотографија на тема „Вода за живот“, распишан во рамките на проектот за речниот слив на река Брегалница, првата награда за најдобра фотографија ја доби токму Благој Данев од општината Зарновци. Фотографијата беше направена на мојот пчеларник и на сосема случаен начин, покрај еден водотек таму кај мојот пчеларник, случајно видов пчели како пијат вода. И се сетив фактички на темата на која што беше конкурсот и фотографирав. Другата фотографија беше сликана исто во мојата градина, се спремав да садам цвекло. Така да, на сосема случаен начин беа направени овие две фотографии. Наградата беше скромно, еден таблет, меѓутоа значењето е уште поголемо, така што ми претставува чест, бидејќи на сосема случаен начин беше погодена вистинската тема на конкурсот. Инаку, во општина Зрновци во план е реконструкција на водоснабдителниот систем за населеното место Зрновци, со што испораката на вода до крајните потрошувачи ќе биде на поквалитетно ниво.